Почитувани, во нашата програма за развој на Битола предвидуваме неколку инфраструктурни и сообраќајни мерки кои ќе придонесат за побезбедно, побрзо и по-сигурно движење на сообраќајот и на жителите на град Битола низ улиците на овој град. Исто така, овие мерки ќе придонесат за развој на еколошкиот дел на нашата програма, т.е. за почиста и поздрава Битола. Предвидуваме целосна промена на сообраќајниот режим со воведување еднонасочни улици во центарот на градот, согласно сообраќајната студија која што е веќе изработена. Исто така, предвидуваме изградба на три кружни текови, едниот кај клиничка болница, другиот кај техничкиот факултет и третиот кај ветеринарната станица. Трета мерка која што е исто така значајна е предвидуваме изградба на велосипедски патеки по улиците Партизанска, Васко Карангелевски и булевар 1 Мај. Овие се само дел од нашата програма кои што ќе придонесат за подобра и здрава животна средина. Сите овие проекти се добро издржани, добро осмислени и сите овие проекти ќе бидат изработени заедно со граѓаните на општина Битола. Благодарам.